Италијанската компанија Техноалпин е избрана за стратешки инвеститор за ски центарот Попова Шапка. Нивниот план за развој, модернизација на постоечките скијачки терени и подобрување на примарната инфраструктура доби зелено светло на денешната владина седница. Инвестицијата со вкупна вредност од 186 милиони евра треба да се реализира почнувајќи од 2023 година во шест инвестициски фази. Да, значи инвеститорот е Техноалпин од Италија, најголемиот производител на системот за вештачки снег. И истите имаат планирано да го развијат ски центарот. Вкупната инвестиција би била 186 милиони евра. Само на првата фаза имаат предвидено над 55 милиони евра инвестиција, која што би имала инвестиции во два нови хотели, нови ски стази за скијање, од горната станица лево на площадата Свети Илија, предвидени се нови паркинг места, нови пристапни пати до ски центарот, исто така реновирање на хотел Славија, инвестиција во нов систем за вештачки снег, кој што би го покривал во првата фаза стазите Аеродром, Свети Илија, Г и Тетекс. Исто така се предвидени и инвестиции во делот на развивање на летната програма во ски центарот Попова Шапка. За почеток на активностите на терен, најпрво треба договорот со компанијата да помине и во собранието. Денеска владата го има прогласено за стратешки инвеститор инвеститорот Техноалпин. После ова следуваат преговорите околу разјаснување на сите точки и дообјаснување на договорот со стратешкиот партнер и нашата влада, кој што треба да помине на Собрание на Република Северна Македонија. Инаку понудата доаѓа од компанија производител на системи за правење снег од Јужен Тирол, Италија. На нивната интернет страница стои дека работи од 1990-тата година, а има 16 подружници низ светот и повеќе од 600 вработени. Произвеле повеќе од 120.000 снежни топови, но и други компоненти како што се пумпни станици и софтвер, а имаат понуда на гардероба и други додатоци.